Почитуван председателе, колеги пратеници, почитуван мандатаре и ни министри, добре дојдовте во светот на реал политиката. После изгласувањето на новата влада, времето за владеачкото мнозинство ќе тече многу брзо. Поддршката на граѓаните за предизборните ветувања на ВМРО-ДПМН вреди и знам во вкупен износ на гласови и во број на пратенички места е малтене во третинско мнозинство. Затоа со право очекувањата се многу високи, а тоа неминовно подразбира и дека прагот на толеранција е многу низок. На што се должи оваа состојба? Нема да бидам искрен до крај ако не проговорам за собствените слабости. Неможноста на СДСМ од 2020 година да испорача одредени ветувања и реални реформски политики во голема мера придонесе да се создадат огромни разочарувања, кои покрај гнев и потреба за испорака на казна за нас, по автоматизам влијаеше гласачкото тело безпоговорно да верува во добрите за уши ветувања на ВМРО-ДПМН. Затоа времето брзо ќе тече за исполнување на ветувањата на ВМРО-ДПМН од типот, ќе забрзаме динамиката на европска интеграција, ќе ја промениме преговарачката рамка и францускиот предлог, ќе нема уставни измени под бугарски диктат. Арно ама, времето брзо ќе тече и за ветувањата на вреди од типот. Иницијатива за уставни измени за внесување на бугарите ќе има во првите 6 месеци. Ќе има уставни измени за бришење на формулацијата јазикот кој го говора 20%. Ќе има уставни измени за промена на изборниот модел за шеф на државата. Исто така, времето брзо ќе тече и за исполнување на ветувањата да знам од типот. Адаптација на преговарачката рамка во првите 100 дена. Формирање на специјален правен тим за имплементација на пресудите на Европскиот суд за човекови права во првите 100 дена. Во првите 200 дена предлог за внесување на хрватите, црногорците и бугарите во уставот се одложи на примена. Сите овие предизборни ветувања не ги набројувам со цел да ги подценам, туку да соопштам дека за остварување на овие ветувања на ВМРО-ДПМН и знам ќе имате нашата поддршка. Повелете, исполнувајте народот, за тоа ви даде доверба. Почитувани, не постои политичар од СДСМ кој не сакаше оваа земја да влезе во НАТО и во ЕУ со името Република Македонија. Никој од нас не е наивен да мисли дека преспанската спогодба и договорот со Бугарија беа лесни за голтање. Но ние и тогаш и сега веруваме дека тоа е единствениот пат за обезбедување сигурна имнина за сегашните и идните генерации. Свесни дека ќе не чинат политички рейтинг, ние влеговме во овие процеси. Го заштитивме македонскиот идентитет, јазик и посебност. Сега вам ви е редот. Ајде вие издействувајте подобри услови за влез во Европската Унија. Јавно ќе ви признаеме и ќе аплаудираме на вашите потенцијални дипломатски успеси. Но во оваа прилика време е да се подсетиме на што не учи историјата. Корисно е да се подсетиме на некои факти. Во 98 година тогашното ВМРО-ДПМН ветуваше дека привремената референца ПРМ ќе стане минато. Фрлаше дрва и камења по времената спогодба во 95 година. А после грчкото вето, на Караманлис на самитот на НАТО во Букурешт во 2008, токму истата спогодба беше стожерната правна околност за пресудата на Меѓународниот суд во Хаг. Слични ветувања беа испорачувани дека ќе се врати старото државно знаме со сонцето од Кутлеш и други романтичарски ветувања. Во пресвет на парламентарните избори во 2006, а за време на референдумот за територијалната организација од 2004 година, ВМРО-ДПМН ветуваше дека кога ќе дојде на власт ќе ги врати Струга и Кичево во старите граници. Се разбира, ништо од ова не се случи. Се плашам дека постои сериозен ризик и после овие избори да се повтори историјата како фарса. Сакам да споделам овде една констатација. Сметаме крајно време да напуштиме две спротивставени крајности. Едната, дека СДСМ има монопол на македонските ЕУ и НАТО перспективи. И другата, дека ВМРО-ДПМН има ексклузивитет во одбрана на македонските национални интереси. Бидејќи, ниту едното, ниту другото не е точно. Овие два наратива на двете најголеми македонски партии веќе со деценији раѓаат циклуси на очекувања кои создаваат привид кај народот. Македонија е мала земја која за жал мора се уште да прави болни компромиси за да ги оствари стратешките национални интереси.
Македонскиот народ не смее да се става во заблуда и да се храни со невозможни ветувања. Оваа генерација политичар има одговорност да испорачува решенија за суровата реалност, а не да креира соништа. Почитуван мандатаре, оно што загрижува е што владиниот ресор за европски интеграции го препуштате на Алтернатива, која е дел од коалицијата Вреди. Слично како што во 2011 година вашиот предходник Никола Груевски во тогашната негова влада ресорите ЕУ и одбрана ги препушти на Теута Арифи и Фатмир Бесеми. Тоа упатува на два заклучака. Или брзо ќе ги внесувате бугарите во уставот, па тој товар сакате да го префрлите на коалициониот партнер, слично како со амнестијата на хашките случаи или признавањето на Косово, или немате намера да правите никаков прогрес кон Европската Унија и затоа овој ресор го отстапувате со цел за тоа да ја обвините коалицијата Вреди. Истото важи за ресорот Правда. Ако едно од вашите главни предизборни ветувања е безкомпромисна борба против корупцијата, преку реформи во правосудниот систем, нема баш некоја логика со овој ресор да раководи знам. Освен ако сте импресионирани од предизборните ветувања на Максим Димитриевски во оваа област, бидејќи тој вети дека во првите 100 дена од мандатот на владата ќе предложи национална стратегија за борба против политичката корупција, со која ќе бара спречување на абсолютна застареност на кривични дела, сторени од избрани и именувани функционери во законодавната, извршната и локалната власт. Заедно со предлог новиот јавен обвинител да се избира на предлог на опозицијата, со двотретинско мнозинство и со мандат од 6 години. Ние со нетрпение го очекуваме епилогот од нивното соочување со реалноста, која ќе сватат дека се обичен приврзок кој ќе трпи политички понижување за поддршка на ВМРО-ДПМН, за уште еден мандат на Максим Димитриевски како градоначалник на Куманово. Но тоа е нивна работа. Самите ќе треба се соочат со собствените идеолошки предавства. Да зборуваме малку и за економските ветувања. Господине Мицковски, најавувате ново задолжување на влада со влада во вредност од 1 милиарда евра. Јавноста нема информации за која влада станува збор и под кои услови. Ниту дали ќе имаме било какви политички обврски кон таа влада, затоа што знаеме дека во економијата не постои ручек без пари. Единствено знаеме дека овие средства ќе бидат искористени за сервисирање предходни кредити и финансиски транши кон единиците на локална самоуправа или со други зборови, средства наменети за кампања за локалните избори во 2025 година. Паралелно објавивте прва директна странска инвестиција во нов ветерен парк на територијата на општините Карвинци, Штип и Радовиш, кој ќе произведува една петтина од потребите за струја на Македонија. Не сообштувате ниту кој ќе го гради, ниту колку ќе чини. Се надеваме дека недостатокот на овие информации нема да значи дека се повторува времето кога Субрата Рој беше пречекуван на црвен тепих од страна на идниот гувернер на Народната банка, кумот Зоран Ставрески. Зошто ова го споменувам? Вашите економски ветувања неодоливо ме подсетуваат на едно друго време во кое вашиот политички татко Никола Груевски беше премиер. Тогаш во 2009 година од него слушнавме ветувања дека во Македонија ќе донесе 8,5 милиарди евра странски инвестиции. Од тие спектакуларни неостварени ветувања граѓаните не видоа многу аир. И затоа јас искрено посакувам да не се повторат тие времења. Затоа однопред најавувам, за сите одржливи инвестиции ќе имате нашата поддршка. За сите евентуални екскурзии со сумнителни инвеститори кои ќе подгреваат основани сомневања за корупција, жестоко ќе се спротивставиме. И конечно да завршам така како што почнав, господине Мицковски, идни министри, добро дојдовте во светот на реал политиката. Светот во кој зборовите имат поинаква тежина од сладко спакуваните опозицијски ветувања. Свет во кој важат нашите стратешки партнери со САД и ЕУ. Свет во кој политичките екзибиции скапо се платјаат. Свет во кој правдата ја диктираат силните. Свет во кој не постои Калимеро. Свет кој после 33 години независност и самостојност од нас очекува исполнување на обетите, а не нивно бесконечно одложување. Баравте доверба од народот, ја добивте.
Баравте власт, владајте со разум и достоинство. Буйром испорачајте ги петувањата. Благодарам за